Се намалува бројот на прегледи во инфективното одделение во Прилеп, што дава зрак надеж дека можеби ситуацијата со COVID-19 се подобрува. Изминатава недела имало 100 прегледи помалку за разлика од периодот од 16 до 22 ноември, но се уште е рано да се дава било каква прогноза. Но сега пак проблем е што се зголемува бројот на пациенти што се на кислородна поддршка. До предходно беше половина од скупниот број на примени, сега ние веќе скоро 70% од примените пациенти се на кислородна поддршка. И она што можам да приметам е дека повозрастни луѓе сега во овие неколку дена наназад се примени. Проблем е и со хоспитализацијата на сомнителни пациенти на COVID-19 кои што чекаат резултат. Од болницата се надеваат дека овој проблем ќе се реши со брзите тестови, од кои 300 веќе пристигнале и со чија примена ќе се започне од утре. Инаку во моментов се хоспитализирани околу 120 пациенти во инфективното одделение и 4 други ковид центри, кои што се преадаптираа како ушното, очното, гинекологија и еден крак од интерното одделение. Но доколку се случи нов наплив на пациенти, веќе нема простор за преадаптација на други оддели. Не може веќе, нема можност за нови оддели. Она што се размислува во другите одделенија, по една до две соби да се одделат. Во борбата со COVID-19 активно се вклучија и матичните лекари. Матичните лекари почнаа волонтерски да вршат прегледи во амбуланта на инфективно одделение секој ден од 16 до 22 часот. Секој ден различен лекар, од прилика се пријавени 10 доктори. Бројот на активни случаи во Прилеп моментално е 1000. 833 се наоѓаат на домашно лекување, а 119 на болничко. 48 пак примаат терапија секој ден во дневната болница.